Советниците на општина Новаци со десетина точки на дневен ред ја одржаа 49-тата седница, која започна со усвојување на записникот од претходните две одржани седници. Потоа се донесе одлука за учество на општина Новаци со апликација за проект Следење на квалитетот на воздухот во Балканската област, ER4 Балкан, во прв повик во рамки на транснационалната програма Балкан Медитеран 2014-2020 година. Одлука за усвојување на тромесечниот извештај за извршување на буџетот на општина Новаци во периодот од 1.1.2016 до 31.3.2016 година. Одлука за утврдување и обележување места за истакнување на изборни плакати за предвремени избори за пратеници во Собранието на Република Македонија 2016 година и се донесе декларација за одржување на чесни, слободни, демократски предвремени избори за пратеници во Собранието на Република Македонија 2016 година. Исто така се донесоа и пет предлог одлуки за вклопување на бесправно изградени објекти во идна урбанистичко-планска документација за селата Горно Агларци и Паралово. На денешниот дневен ред советниците при Советот на општина Новаци го разгледаа и барањето за именување претставници од општина Новаци за новиот училишен одбор на Основното училиште Славко Лумбарковски во Новаци.